Екипата на Лирија од Џеровјане обезбеди пласман во полуфиналето на машкиот одбојкарски куп на Македонија. Тие синоќа во спортската сала Гоце Делчев по втор пат ја совладаа Шкендија со максимални 3 спрема 0. Одбојкарите на Лирија на противникот му дозволија да освои на два пати по 13 поени и еднаш 14. Одбојкарите на Универзитет Тетово вечерва ќе го одиграат реванш мечот против УГД Студентот Штип. Тетовските одбојкари на првиот натпревар забележаа максимална победа од 3 спрема 0 и се очекува вечерва само да го верификуваат пласманот помеѓу најдобрите четири екипи во Купот на Македонија. Во полуфиналето покрај Лирија веќе е пласирана екипата на Џио Струмица, која со службен резултат го елиминираше составот на Дибра Волеј. Последниот патник официјално ќе биде познат на 4 март, кога Вардар и Весна Пробиштип ќе го одиграат последниот реванш натпревар од четвртфиналето. На првиот дуел кој се одигра во Пробиштип, Вардар забележа победа со максимални 3 спрема 0.